Денес наутро три нуркачки тима на тигрите пристигна овде на лице место и започнаа подводна потрага со нуркање. Но како што реков, многу е длабоко, повеќе од 30-40 метри, тигрите имат опрема и нуркале денес до 40 метри, со тоа што извршено е пребарување од чамец од тимови на Дирекцијата за заштита и спасување. Воедно има и неколку нуркачи од Дирекцијата за заштита и спасување кои што денес не нуркаа. За жал, денешната потрага досега е неуспешна. Од тие причини семејството само иницијативно ангажирале лице кое што има така наречен аква дрон, подводен дрон, со кој што може да се пребарува дното на езерото. Тој дрон треба да пристигне во секој момент, со него ќе се обида да го пребарат дното доколку лицето биде забележано. Овде има нуркач од ДЗС кој што е подготвен да влезе во водата за евентуално извлекување на телото.